Креираа својата иднина во Сол Кочорацин Свети Николе. Твоите идеи, желби, страсти ќе бидат нашето мото. Креативна настава, практична и тимска работа. Екскурзии, надпревари, дружење и забава. Љубов кон животните, страст кон автомобилите, визија за бизнис, креативност со растенијата. Биди дел од успешните. Комплетно реновиран ученички дом и бесплатен превоз. Пронајди се, гимназиско или стручно образование. Ветеринарен техничар. Техничар за агроменеджмент. Техничар за хортикултура. Автотехничар, мехатроничар. Избери го патот кон соништата. Посети ја нашата Facebook страна со Кочорацин Свети Николе. Ве очекуваме!